Двајца македонски дипломати не поседувале соодветни безбедносни сертификати, покажа спроведениот вонреден ветинг од страна на МНР. Но ниту еден од двајцата не е меѓу дипломатите вмешани во скандалот во Ерменија, за кој Интерпол издаде меѓународна потерница, тврди шефот на дипломатијата Османи. Двајцата дипломати ќе добијат отказ, а за дополнителни 6 се прават темелни проверки, откако не побарале на времено обновување и нивните безбедносни сертификати се истечени. Ќе имаат рок од 7 дена да побараат нови. Едно лице, при проверка на неговиот безбедносен статус, одбиено му е барањето за издавање на безбедносен сертификат и ова лице не е воопшто поврзано со случајот кој што вие го спомнувате, со што тој не го помина првиот филтер за ветинг. Друго лице користело несоодветен сертификат, а при негово барање да обезбеди соодветна сертификација исто така бил одбиен. Според тоа и овој вработен не го поминува првичниот ветинг. Моредниот ветинг со кој се опфатени сите дипломати и кој ќе биде задолжителен и при пополнувањето на амбасадорските места во иднина, следуваше по скандалот со дипломатот Миле Миленковски во Ерменија, а кој беше приведен на 27 август во Србија, откако се бараше со црвена потерница на Интерпол. Од Агенцијата за национална безбедност вчера посочија дека до денот на неговото апсење од Дирекцијата за класифицирани информации не побарале проверка на безбедносниот сертификат кој на Миленковски му бил издаден од поранешната УБК. Инаку Миленковски, кој беше заменик шеф на македонската мисија во Опсе во Виена, се товари дека во 2018 година со помош на уште едно лице помогнал во бегството од Ерменија на братот на сменетиот ерменски председател, против кого се воделе процеси за затајување на данок, незаконско богатење и злоупотреба на милиони евра. Во моментот Миленковски се наоѓа во екстрадицијски притвор во Вране.